Предлогот за прекројување на државната каса за годинава, како и предлогот за дополнување на нејзиното извршување се најдоа пред владата. Ресорот за финансии го подготви предлогот со кој ќе се намалат и приходната и расходната страна. Министерот Драган Тевдовски најави дека со ребалансот ќе се кратат неефикасните трошења, ќе се намалува комодитетот кај буџетските корисници за да се добие прагматична државна каса. За субвенционирање на зголемувањето на минималната плата на 12.000 денари за периодот од септември до декември се предвидени 6 милиони евра. Тевдовски со најава дека нема да се кратат, ниту пак запираат проекти што веќе се почнати, а чие запирање би било на штета на буџетот. Што се однесува до финансирањето на дефицитот за годинава, предност добива домашниот пазар на капитал поради пониска цена на позајмувањето, подобрата рочност и зголемената ликвидност во банкарскиот систем. Премиерот Зоран Заев најави дека очекува ребалансот да биде донесен во Собранието пред 2 август.